како донација шиеме, сите многу од конфекциите шиеме за општината, за болниците, за министерството, таква заштитна опрема и тоа го шиеме како донација. Во исто време и тие институции, посебно докторите се во незавидна состојба да доаѓаат кај нас и да бараат такви донации. Би требало да има некаква координација, тоа да биде преку институциите, да биде официјално. На тој начин мислам дека ќе може и конфекциите да се снабдат со работа и владата ќе учествува преку институциите во обезбедувањето на работните места, а исто така и нашите доктори и целиот медицински персонал ќе биде заштитен и соодветно опремен со таква опрема.